Тирарарам, парарарам, парарарам, рум, пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. УДБА мора да работи 24 часа. Министерот за унутрешни органи и одвои една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Рече одважно: „УДБА не постои.“ Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Ова „Ој ти, леле, леле“ беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес, со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен џандар кој не искача од едно место на министерот да крикне: „Сите сме УДБА! УДБА е нашата судба!“ Е, тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што УДБА е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомињам. Нејсе, ако за Македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца Македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна. Предавници плюс кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш, министре, нема УДБА во Македонија, кога пола население ти е УДБА, бе? Да не зборам за овие од ДУИ што се суди и муди, што порано биле на листата на УДБА, бе. Ги знаете сите, се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого во секое време да продадат заради лична корист, демек штитејќи ја државата. А, дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде, искодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А, ако може ова ви звучи нешто познато, нели? Значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го прават тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов, кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратете се сега уназад да видите што се ве убедуваа во интерес на државата, а цехот го плаќате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги плаќа новите пасоши? Јок. Дали губите здравје и пари? Да. Па по што се разликува онаа УДБА од оваа наша црна судба? По ништо. По ништо! Лоп, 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 машки стап, лоп, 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 машки стап. А плюс, службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, а овие палчовци, плачковци, што убиваат деца и кого уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш го отерал некој чесен човек на Голи оток, само за да му ја напучи жената. Го пратил на Голи оток за да му ја напучи жената. Да го збардиса додека тој чука камен на Голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сотреле, море. На мадина голи, мазни, бричени, ги клаеле, ги напучиле, ова. Исто, бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овдека се вика СС, овдека се вика free sex. Исто, бе. Проблемот е што УДБА живее во секој Македонец како варијанта за успех. Така УДБА ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се хохштаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има по еден удбаш, pardon-moi, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодош со досие. А ако нема кодош, има некој Александар Антиќ од диаспората. Од Швајцарска, така, да. Сума сумарум, не постои политичар кој не прошол низ рацете на службите, дел нашите, дел од овие од кадето, ама УДБА си е УДБА, бе, таа е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи УДБА. УДБА ги пучит жените на овие што ги праќат на голи, она. Ама УДБА никој не може да ја напучи. Никој. Таа само го напучуит народот кај стигнет. Затоа, министре, сите сме УДБА, пардон, сите сте УДБА. И знаеш вистината во што се состои, дека УДБА сѐ уште постои. Да живее УДБА! УДБА е наша судба! А, лап, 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 машки стап, таба, раба, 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 рап, рап, тап, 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 машки стап. Ако мене ме запре полицаец сега на улица со поголема брзина од дозволената, мислите дека ќе ме казни? Ја не верувам. Зашто? Затоа што ме знае. Ако мене ме запре полицаец сега на улица со поголема брзина од дозволената, мислите дека ќе ме казни? Ја не верувам. Зашто? Затоа што ме знае. Мала, мала, мала група педери, овде ко Бога да ме мили. Мала, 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 мала ни е да.